Многу смеа, силни аплаузи после секој чин и најважно од сѐ, преполна сала. Комедијата „Ај да си речеме уште една“, работена по текст на Андреј Цветановски, пред три месеци Виничани имаа можност да ја видат во изведба на актерите од Охридскиот театар, а овој пат актери беа ученици од пето до осмо одделение. Станува збор за современа комедија со елементи на гротеска, која постмодернистички го рециклира народното творештво и го става во современ контекст. Младите актери ем лежерно, ем професионално го начекаа посакуваниот фидбек од публиката. Со ѕензање, тропање и скокање на публиката ѝ понудија несекојдневна забава и уживање. Претставата изобилува со многу комични елементи, со многу стари народни песни познати на пошироката јавност. Коце берберот. Мераклијата. Ај, море. Коце, коце не пие љута ракија. Стои, бе! Како што велат актерите, успехот не е случаен. Цели два месеци интензивно се подготвувале за овој проект, чија премиера стартно е со хуман предизвик. По повод традиционалниот ПХВ проект што се одржува секоја година, значи, нашата група која брои 11 члена, се решивме да направиме една театарска претстава, од кои средства што ќе бидат соберени од неа ќе бидат наменети за едно хендикепирано лице, за кое ќе биде изградено патека, пристапна патека од лифтот надворешен што ќе биде поставен до булеварот, тоест до патеката. ПХВ оваа година, морам да нагласам дека е во соработка со Циви Мобилитас. Тоа е, значи, имплементирано од ЦИР, швајцарска, нели, агенција за развој и соработка. И сите овие проекти, за разлика од лани, значи, најдобрите кои што се, лани беа на една работилница финална, а сега најдобрите кои што ќе бидат оценети, што значи ќе бидат повеќе, ќе отидат на три работилници, значи различни работилници. Како што нагласија актерите, во насока на реализација на хуманоста до крај, најверојатно истата претстава во најскоро време ќе биде прикажана уште еднаш. Уапа!